Самиот преглед, дијагностиката може да трае 1 час, час и половина, до 2 часа, зависи од тежината, нели, на здравствената состојба. Што се прави? Со дијагностиката се мери мембрански потенцијал. Што тоа значи? Истиот параметар кој што го мери ЕКГ апаратот и ЕЕГ апаратот, кога мериме функција на срце и на нервен систем. Меѓутоа, во случајов ние го мериме тој мембрански потенцијал на секој орган пододделно. Буквално како да правиме ЕКГ мерење на целиот организам. И многу прецизно од добиените вредности можеме да видиме дали таа функција на тој орган е во нормални вредности. Ако е понизок потенцијалот, тоа ни кажува дека имаме намалена функција на тој орган, или ако се повисоки вредностите, дека имаме некакво оптеретување или воспалителен процес. Во суштина, значи, ја гледаме функцијата на сите органи, гледаме каде веќе кои органи се доста послаби, каде веќе се манифестира како некаков проблем. Обавезно ја гледаме и поврзаноста на сите органи и системи помеѓу себе, како ова пред малку што ви го кажав, дека апсолутно од стресот може да биде намален имуниот систем, и од тоа гледаме кои системи ни се приоритетни за третирање и враќање во нормала. Во секој случај правиме регенерација на сите органи.